Застани исправено, стапалата под колковите, рацете покрај телото, поглед напред. Пренеси ја тежината на левото стапало. Почувствувај ја стабилноста во левата нога. Коленото е меко, не заклучено. Активирај ја левата нога. Притисни рамномерно во петата и предниот дел на стапалото. Подигни ја десната нога. Свиткај го десното колено. Премотај ја десната нога околу левата. Колковите остануваат свртени напред. Ако оди, закачи го десното стапало зад левиот лист. Ако не оди, држи го десното стапало во воздух. Провери ја карлицата. Држи ја неутрална. Не дозволувај да се навалуваш на страна. Стомакот има лесен тонус. Долниот дел од грбот е долг. Сега работи со рацете. Подигни ги рацете пред себе. Свиткај ги лактите. Прекрсти ја десната рака над левата. Ако оди, спои ги дланките. Ако не оди, допри ги задните страни на дланките. Подигни ги лактите до висина на рамената. Подлактиците се вертикални. Рамената спушти ги надолу. Оддалечи ги од ушите. Градите се отворени. Вратот е долг. Сега седни малку пониско. Свиткај го левото колено. Карлицата оди наназад. Провери го левото колено. Коленото оди во линија со вториот и третиот прст. Не паѓа навнатре. Тежината е во петата на стоечката нога. Погледот е фиксиран во една точка пред тебе. Ова ти помага за баланс. Диши мирно. Остани стабилен. Остани во позата. 5 до 8 длабоки вдишувања. Со секој вдишување продолжи го трупот. Со секој издишување стабилизирај ја позата. Не форсирај. Ако балансот се губи, излези без брзање. Излез од позата. Отплети ги рацете. Исправи го левото колено. Спушти ја десната нога на подот. Одмори еден здив. Потоа повтори на другата страна. Кратки корекции. Ако коленото оди навнатре, активирај го глутеусот на стоечката нога. Ако губиш баланс, не премотувај целосно. Остани со стапалото во воздух. Ако рамениците се креваат, спушти ги со издишување. Ако се виткаш во грбот, исправи се и намали ја длабочината. Крај.